Од ова лето најголем дел од проблемите со водоснабдувањето на високите зони во Штип ќе бидат решени, најави градоначалникот Иван Јорданов. Во моментот се работи на изградба на два резервара, тоа е резерварот Пребек и резерварот Мери, кои што ќе овозможат дополнителна капацитетност за водоснабдување на град Штип со нешто повеќе од 2000 кубици вода, кои што значително ќе ја подобрат состојбата со водоснабдувањето на град на територија на општина Штип, пред се во летните месеци кога имаме зголемен притисок, зголемена потрошувачка и досега највисоките делови од градот секогаш биле засегнати со овој проблем. Освен споменатите два, се гради и трет резервоар. Дополнително на изградбата на резерварот Мери и резерварот Пребек, оваа година се очекува да започне изградбата на резерварот Каваклија, со кој што исто така ќе се зголеми капацитетноста на друг реон од градот, тоа е Суитлакот, Каваклија, Деснаци, затоа што досега овде капацитетноста и водоснабдувањето се решаваше со постоечки резервар. Резерварот во Пребек ќе биде изграден во септември, но проблемот со водата во оваа населба ќе се реши порано. Со изградбата на линија 2, високите зони ќе бидат поврзани на оваа линија и недостатокот на вода во летните месеци нема да се почувствува до тој степен компаративно со годините во минатото. Резерварот Пребек, кога ќе биде ставен во употреба, ќе биде едно дополнително олеснување и дополнителна капацитетност, не само за овој долгогодишен проблем, туку и за водоснабдување во иднина на нови населби, кои што како општина планираме да се изградат. Нови водоводни мрежи Јорданов најави во неколку населби. Во викенд населбата Плуждино, индустриската зона Плуждино, дополнително промена на водовод и канализација, вклучително во цела населба Леваци, во населбата, односно улицата Черење, Косовска, каде што исто така има загуби на вода, проблеми со фекалната канализација. Средствата за подобрување на водоснабдувањето во висина од 1 милион евра се обезбедени од само придонесот.